Здраве, јас сум Ана Лајнве и Two Soft Jumper и тука сум за помалку од 6 секунди да ви кажам се што треба да знаете за Two Soft Jumper Шенин Бланк. Ова вино доаѓа од Јужна Африка, од областа Вестерн Кејп. Ова вино е суво, има тропски, сочни ароми на ананас, глава, праска, нектарина. Служете го добро изладено во чаша за бело вино и комбинирајте го со храна која што е лесна и солена како риба, паста, салата. Ова вино и другите вина Two Soft Jumper може да ги најдете и нарачите кај нашите дистрибутери пријател Влад од Процент Витола, а исто така може да ги најдете и нарачите и во специализираните вински продавници кои што се Wine MK, Fine Wine и Wine Counter во Скопје. Може да ги нарачите и да ги уживате исто и во по-кул рестораните како што се Енобар, Форца, Бекаве и во Харбор во Охрид. Во ваше здраве, живејте!